Автотакси превозниците во престојниот период ќе имаат задача да исполнат повеќе обврски кои ги бараат измените во Законот за превоз во патниот сообраќај. Во 2015 и 2016 година ќе треба да се обучуваат за добивање два сертификата, еден на англиски јазик и друг сертификат за автотакси возач. Обуките за изучување на англискиот јазик ќе им бидат бесплатни и ќе ги организира општина Виница, меѓутоа трошоците за добивање сертификат ќе удрат по нивниот џеп. Деновиве сообраќајниот инспектор во општина Виница Гоце Ѓоргиев одржа информативна средба со 9 регистрирани автотакси превозници на територија на Виница, на која средба тие добија насоки околу постапката за добивање сертификат. Полагањето за добивање на сертификат за автотакси возач ќе биде спроведено од страна на комисијата која е формирана од страна на градоначалникот на општина Виница. Откако овластените субјекти кои се овластени од страна на Министерството за транспорт и врски, кои сега се 11 на број, ќе поднесат барање до соодветната општина, во овој случај до општина Виница, за овластување да можат да ја спроведат обуката на автотакси превозниците, градоначалникот дава овластување, односно со решение го овластува правниот субјект, кој има овластување, како што реков претходно, од страна на Министерството за транспорт и врски, да може да врши обука за автотакси возачи кои потоа ќе полагаат и треба да добијат сертификат за автотакси воzač. Откако градоначалникот ќе ги го овласти овластениот субјект со решение, овластениот субјект е должен да достави трошковник до општина Виница со која ќе бидат уредени начинот на плаќање, односно трошокот кој субјектот го прави во врска со ова полагање. Градоначалникот на општината може да го одобри трошковникот или да не го одобри трошковникот. Од 11 лиценцирани правни субјекти на ниво на држава во барање до општина Виница има доставено само еден субјект, а неделава се очекува да го понудат трошковникот. Испитот за добивање сертификат за автотакси возач се полага според програмата која се изготвува во Министерството за транспорт и врски. Полагањето на почетокот ќе се спроведе во општина Виница, а понатаму ќе се реализира електронски во Министерството за транспорт и врски. Откако комисијата ќе издаде уверение, градоначалникот е тој кој го издава сертификатот. Од соседството само општина Кочанија има започнато постапката за издавање